Лидија го има следното прашање и вели дали веганските и raw food благца се дозволени кога се намалува маста и килограми. Лидија, у принцип нема храна што не е дозволена за кога се прави нешто. И не знам колку ме следиш и ме пратиш, но она што константно јас го зборувам дека квалитетен начин на исхрана не подразбира да ти исфрлиш што повеќе работи од исхраната, туку напротив да додадеш. И кога би додала квалитетни продукти и квалитетна исхрана, се помалку ќе се појавуваат и потребите за благо. Иако јас знам дека никој од нас на крај на денот не треба да се откаже од сите задоволства, за да може да ужива во еден пристоен изглед, добро енергија и добро здравје, затоа што и не е тоа целта, и не е тоа идејата, и не се качуваат килограми затоа што ти од време на време ќе каснеш благо. Кога зборуваме за raw food или за овакви вегански благца, не значи дека тие сега се поздрави, со себе носат повеќе хранливи вредности и дека можам да ги јадам во изобилие и можам да ги јадам во текот на целиот ден. Значи, ако ние зборуваме за шекер, и ако претераме со шекер, тогаш сме претерале со шекер и тука застанува приказната. Односно, многу шекер е секогаш многу шекер, без разлика од каде доаѓа. Да, подобро е да биде од поквалитетни извори и секогаш, дури и кога внесуваш шекер, најдобро е само од тие извори да го внесуваш, од овошја, можеби од мед, од овакви raw food и вегански блага, но кога е многу, е многу. И затоа внимавај, затоа што има многу често и денеска конкретно барови има кои што се продаваат како raw food bars, кои што во својот состав имаат прилично многу шекер. Дури и половина од нивната содржина е шекер и затоа ти можеш и урми да се супер изворна и на шекер и на останати хранливи вредности, но ако јадеш по 20 урми дневно, тогаш си ја претерала и не си направила никаква разлика. Така да прво реши ги тие потреби за благо да не се јавуваат на физичка основа, у смисла да телото да не дојде до тремор или тресење за брза енергија и за брзи шекери, а дека вкусот на благо во устата секој од нас или солено би сакал да го добие како сензација од време на време, тука нема дилема. И не треба воопштото од тоа да се одрекуваш за да имаш еден пристоен изглед. Секој од вас и повеќето од вас сте луѓе кои што барате едноставно да немате вишок на килограми, не барате, не живеете од спорт, не барате спортски врвни перформанси, не живеете од тоа да се појавите по модни писти, па да сега можеби одиме до толку тенчење и детали, и затоа овакви работи не се огромни гревови и грешки кои што ќе те одвлечат од тоа. Така да фокусирај се пред се на појадок, редовносно оброци вода, нешто што ќе ти носи и енергија во текот на целиот ден и нема да ти создава резерви, односно сало во твоето тело.